Заедно со стручни луѓе од општината, заедно со фирмата Изведош, сме, еве, на лице место да увидиме со која динамика се одвиваат работите во изведба на фекалната канализација во селото Раклиш. И со оглед на тоа што го имаме како информација од фирмата Изведувач, значи сме во некоја напредна фаза, во завршна фаза, очекуваме во текот на наредната недела и да ги превршиме овие зафати кои што ги имаме во овој дел на фекалната канализација во село Раклиш, односно во населбата Раклиш, и тоа е уште едно наше реализирано ветување пред граѓаните на општина Радовиш, конкретно пред граѓаните на населбата Раклиш. Имено станува збор за фекална канализација во должина од 600 метри или инвестиција на општината некаде околу 1 350 000 денари. Со овој наш зафат се надеваме дека во голема мера ќе ги подобриме условите за живење на овој дел од населбата Раклиш, а со тоа и директно ќе влијаеме на зачувување на животната средина, бидејќи поголемиот дел од овие жители, односно од овие домаќинства, беа диво приклучени и сите тие фекалии се одведуваа во блиската река, односно во река Марлада, и со тоа, нели, влијаевме негативно на животната средина. Мислам дека, еве, конечно можам да кажам дека и ова прашање ќе биде апсолвирано. За секој случај, уште едно ветување ќе биде исполнето од вашата програма. Да, пак со тоа што го разговараме со фирмата Изведувач, се надеваме дека, еве, до крајот на наредната недела конкретно ќе биде завршено овој наш зафат и ќе можат веќе во текот на наредните денови и да се приклучуваат на самата канализациона мрежа. Кој ги изведува работите? Фирма Изведувач е Пешо инженеринг од Струмица, надзор е Град БТ од Радовиш. За една недела рековте дека ќе бидат завршени работите. Па да, со оглед на тоа што веќе поголемиот дел од трасата е веќе завршена, значи текот на наредната недела мислам дека ќе биде и конечно завршен и овој наш проект.